По барање на обвинетиот, одложено е судењето на познатиот штипски угостител, 54-годишниот С.З., кој со нож ја уби мајка му. Обвинителството на пет страници приложи судско вештачење за наодите од анализите на ножот со кој е убиена 84-годишната жена. По кратка пауза и увид во извештајот од страна на бранителот, во име и по барање на својот клиент, се побара одлагање со цел обвинетиот да има целосен увид во извештајот. Откако судот ми овозможи 15 минути, јас, за мене ми беа доволно време за да се произнесам по денес приложениот доказ од страна на обвинителот. Лично разговарав со обвинетиот Стојанче, кој што му го презентирав овој доказ, а тој и ми изјави дека му треба малку подолго време за да се произнесе по однос на овој дополнителен доказ. Станете, Стојанче, да. Судот го уважи барањето, а наредното рочиште е закажано за 11 декември. Се прекинува и одлага за 11 12 25 година со почеток во 11 часот и 30 минути, да, 11 часот и 30 минути. Присутни се сметаат дури поканети со напомена за задолжително присуство. Судот да издаде налог за спровод до Куманово, затвор Куманово, за спровод на обвинетиот. С.З. својата мајка ја убил ноќта на 8 август, кога дома дошол видно алкохолизиран и во расправија смртно ја прободел мајка му со ловџиски нож. Од тогаш тој е во притворското одделение на Кумановскиот затвор.